Синогиме пред музеот на град Битола, втора локација која цивил центар за слобода ја побара од општината Битола за одржување на настанот социјална правда сега. И оваа локација ни беше одбиена со потпис на градоначалникот Владимир Талевски со изговор дека на оваа место во ова време ќе се одржува Битфест. Подготовките за Битфест, како што можете и самите да видите.